Зошто ова е еден од најзабавните мали автомобили кои што може до ден денес сѐ уште да се купат? Моделот 2022, ова е моделот 2024. Ни со два мотори. Точно така, да, да. Првично со 130 моделот конски сили, така? Ако не се лажам? 132, и, да, да, 132 и 2.0 со 184. Нивниот пристап е да направи што полесна кола со цел таа полесно да влегува во кривини, полесно да менува правец и полесно да движи. Има спортски дух и со многу помал мотор како што е овој од 132 коњи. Гран пристап, у суштина тоа им значи дека секој дел кој што можеле го имаат олеснувано грам по грам. Ја има истата тежина со првата генерација од 89-та, станува збор за еден тип на класик во денешно време, затоа што сѐ поретко имаме вака прочистено возачко искуство. Да, фалат малку, дефинитивно. Да? Тоа е, значи, легендарниот знак на Mazda MX-5. Ама кога сакаш да си играш е мајко Како мила. Картинг цивилен. Линеарно, предвидливо и те тера да се бориш за перформансите, за да те награди. Се најдов некако во неа. Постои сепак возило кое што е за нас ентузијастите, кое што секој пат ќе имаш насмевка вака широка. Ова е кола баш за терапија, викенд терапија една.